Здравствените работници, техничкиот персонал, администрацијата од Општата болница и Центарот за јавно здравје Куманово се приклучија на мирниот протест кој го организира Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита на Македонија, како и Огранокот на Клинички синдикат. Тие за време на паузата од 10 до 10:30 часот излегоа во дворовите на установите. Здравствените работници се револтирани од доцнењето на јануарската плата, но не и исполнувањето на ветувањата за нови покачувања. Протестот најповеќе се организира заради доцнење на платата и повеќе тоа да не се повтори. Инаку, првата причина што е за непокачување, односно непотпишување на анексот на колективниот договор за покачување на плативе. Тоа беше подадена рака уште на 1 мај минатата година, со тоа што не се оствари никаква средба со премиерот и од тоа ништо сега за сега. И ние сме луѓе, сакаме редовна плата, навремено земање на плата. Втора работа е договорот што требаше да биде потпишан за покачување на платите на медицинските сестри, како и на другиот здравствен персонал. Тоа значи 3000 денари бруто, а 2000 нето на основица на плата, веќе 3 години, 3 месеци се одолговлекува. Тоа е премногу за нешто што е веќе договорено и бараме да истото биде во најкус можен рок изреализирано. Секако дека и другите барања кои што беа предизборно ветени за зголемување на плата на вработени во здравството во тек на 2022 година не беше воопшто спроведено ништо од барањата. Со зголемувањето на минималната плата не настапи зголемување линеарно на платите на здравствените работници, што значи дека немаме апсолутно никакво зголемување на платите од она што е ветено. Понатака се воведуваат предлог закони за измена на, нели, на исплата на плата, што значи дека синдикатот ќе биде маргинализиран, нема да учествува активно да учествува во исплатите на плата и во одлучувањето, а колективниот договор ставен по страна, што значи дека сите додатоци, а ние работиме и смени и дежурства, ќе бидат ставени под еден голем знак прашалник. Таквото нешто не е добро за ниеден здравствен работник. Додека траеше протестот, здравствената заштита се одвиваше непречено во болницата, велат претставниците на синдикатите, кои информираа дека платите на здравствените работници се пуштени.